На секоја земја е потребен скрининг и колку сте подобри во тој скрининг, толку сте и подобри во борбата со ова заболување. Единствено, да речеме, западните европски земји и особено Америка е земја која што има добра скрининг програма, кога кажам добра зборам на опфат на население во таа насока. И тоа е единствениот начин да вие ги пронајдете оние луѓе кои што немаат никакви симптоми, а го имаат, да речеме, ајде не кажеме ракот во себе, туку оние полипи кои што се преканцерозни состојби кои што доведуваат до појава на рак. Македонија уште 2012 година прави обид да се воведе таа скрининг програма и навистина 2012 се доведе, се донесе една добра скрининг програма која што за жал некако неуспешно ја имплементиравме. Многу беше мал опфатот на населението и со самото тоа онаа цел која што беше крајна не успеавме да ја постигнеме. А сега еве гледам клиниката за гастроентерохепатологија прави еден сосема нов проект кој што мислам дека наскоро треба и да почне, а тоа е да се иде директно со ендоскопски испитувања, односно колоноскопии, колку што јас можев да се информирам, планирани се 5000 колоноскопии на асимптоматско население над 50-та година, кои што ќе се работат исклучиво на клиниката за гастроентерохепатологија и тоа како пилот проект. Ако е овој пилот проект успешен, верувам дека и Министерството и клиниката ќе се фокусираат на тој начин да се спроведува скринингот во Македонија.